тоа е најголем урбанистички документ за еден град и представува документ со кој што ќе се обидеме да ги решиме скоро сите проблеми со кои што се среќава функционирањето на градот и граѓаните на Куманово. Во секој случај, тој документ е почнато да се работи, со многу повеќе одлуки од поранешни совети на општини е започнувано, меѓутоа во 2019 година потпишавме договор ЈП Куманово план и општината за изработка на планска програма, која што е почетен документ каде што треба да биде планска документација да се соочат сите и да се согледаат сите проблеми со кои се среќаваме во функционирањето на градот. И да дадеме некои смерници како тоа би се решавале со планската документација која што ќе се работи. Инаку генералниот урбанистички план се прави во повеќе фази. Планската програма представува плански документ за да се нотираат и диференцираат проблемите со кои што се среќава градот и смерници за решавање. Потоа иде собирање на документациона основа документи од сите институции кои што функционираат на територија на општина Куманово. Примерно да кажеме дали е доволно школи за основно образование, за средно образование на територија на град Куманово или треба нови локации, дали со претходниот план се дадени или треба нови да се наоѓаат локации за таква намена, дали треба индустријската зона да остане каде што е, дали треба да се проширува и така натаму. Тоа се и сите институции, дали треба царински терминал, начин на царинање, дали тоа може да биде само на граничниот премир или пак на територија на градот. После собирањето на таквите документи од скоро сите институции кои што функционираат, изработката на сообраќајна студија која што треба да дефинира и да ги детерминира проблемите со кои што се среќаваме, изработката на други студии кои што се однесуваат за животна средина, треба да се отпочне процес на изработка на нацрт план. Тој нацрт план ќе се обиде да даде некое решение за сите овие проблеми или решение за кое што ќе биде ставено пред граѓаните на Куманово и пред стручните, компетентни институции и личности за да дадат свое мислење за тој документ. Кога ќе се донесе и кога ќе се добија позитивно мислење од сите релевантни фактори во процесот на одлучување и донесување на ГУП-от, се изработува предлог план, кој што потоа оди на согласност во Министерство за транспорт и врски, во секторот одделот за уредување на просторот и потоа се оди пред советниците за донесување. Ние сме во првата фаза и таа прва фаза, предлог план, планска програма за генералниот урбанистички план, ја изработивме, добивме услови за планирање, влеговме во годишна програма на изработка на планска документација од страна на Министерството да ни помогнат. Добивме вредност по ценовникот кој што го има Министерството и Агенцијата за просторно планирање. Вредноста е 26,5 милиони и на таа вредност Министерството има своја годишна програма што може да помогне и во нареден период од година-две во нивните програми ќе бидат обезбедено 3 милиона денара.
покрај тие 3 милиони денари, општина Куманово треба да обезбеди во својот буџет во нареден период од 2020-2021, затоа што имаме и од 2019 планската програма, дополнителни 23,5 милиони денари за да се изработи комплетно целиот генерален урбанистички план. Дополнително треба да се изработи и да се финансираат сообраќајна студија, студија за животна средина, кои што треба исто така да се финансираат од страна на општината, а од друга страна Министерството се обвржува да изработи ажурирани геодетски подлоги и да даде елаборат за конзерваторски основи, каде што да ги нотира објектите кои што имаат некоја архитектонска вредност за градот и за Републиката. Така да, тоа е некој сооднос и граѓаните на Куманово ги интересира на нашите сограѓани до каде, што и како да се вклучи, што е неминовно вклучување на нив во процесот на планирање, односно најдобро ги знаат проблемите со кои што се среќаваат секојдневно. Поради пандемијата и проблемите оваа година што ги имавме, не можевме да продолжиме со процесот на разгледување на планската програма од страна на нашите сограѓани. Не можевме да ја пуштиме ни да отидеме до местните совети, односно советите на местните заедници, урбаните заедници, да продискутираме за нивното размислување, како да се вклучат, затоа што имаме голем офат сега дефиниран со планската програма, односно проширување на градежниот офат на градот за поголема површина или скоро колку што е сегашниот офат и вклучување на повеќе местни заедници во околина на градот Куманово, кои што треба и да се прашаат и со кои што треба да се контактира, какво е нивното размислување, затоа што влегувањето во градежниот отпад представува и придобивка, меѓутоа тоа е и обврска, кога се третира дека се дел од град Куманово. Со новиот закон, кој што е на важност од 18 јуни 2020 година, Закон за урбанистичко планирање, е предвидено директно вклучување на граѓаните во партиципативно тело кое што ќе ги разгледува сите урбанистички документи на ниво на територија на општина Куманово и за град Куманово. Во моментов е распишан оглас, конкурс од страна на општината. Таква е постапката, каде што треба нашите сограѓани кои што се заинтересирани, кои што мислат и имаат интерес да се вклучат во тоа партиципативно тело и да учествуваат во разработката, разгледувањето и давањето на мислење во однос на сите урбанистички планови на територија на општина Куманово и на град Куманово. Така да, ние, како изработувачи на дел од урбанистичката документација, односно планската програма на генералниот урбанистички план, по завршувањето на огласот, на конкурсот, ќе ја доставиме на разгледување на тоа партиципативно тело и тоа тело ќе треба да даде свое мислење во однос на планската програма. Не можеме да отидеме, не можеме да директно контактираме, ќе видиме како ќе бидат условите во наредниот период. Еве слушаме дека полека спламнува и сме го поминале тој најлошиот период, да се надеваме дека е така, па можеби ќе имаме некои одредени контакти, меѓутоа во многу помал број, затоа што сме лимитирани на тој начин и обврските кои што ни се дадени од кризниот штаб од ситуацијата. Меѓутоа ќе се обидеме да направиме и директна конекција преку медиумите, каде што ќе бидете вие тука присутни како телевизија, на која што преку техниката која што вие располагате и ние што ќе ја припремиме, да ги запознаеме
Нашите сограѓани може би иделе до поодредени квартови, делови од градот, во живо, каде што ќе може да се јавуваат или пак да доставуваат своји размислувања, мислења, да погледнат што е и каква е идејата со планот што се предвидува, што се планира, па да дадат нивно размислување, забелешки и така натаму. Би вклучиле и сите други медиуми, и пишани, и електронски, и телевизија, каде што ќе се обидеме да дојдеме до граѓанинот, за да видиме со кои се проблеми се среќава, за да можеме да дадеме најсоодветно решение.